Наместо здружение на граѓани, Штипскиот солидарен фонд ќе биде фондација. Ваквата одлука ја донесе општината со образложение дека како таква ќе може и правни субјекти да донесуваат одлуки како дел од управниот одбор. Но начинот на формирање на фондација е малку потежок отколку здружение на граѓани. Инсистираме да биде во таа форма, но за да се формира фондација се потребни 10.000 евра, кои што досега немаме некој донатор кој што ќе сака да ги инвестира за да се формира таа фондација, и затоа ќе преминеме втората фаза ние со постоечката која што имаме, но таа треба да помине на совет, да се применува, да се нејзината форма преиначи во тоа што треба во иднина да биде и тогаш ќе биде ставена во функција. За таа цел, наместо да се отвори нова, ќе се искористи постоечката сметка која општината Штип веќе ја има. Имаме една друга постапка која што треба да ја реализираме во наредниот период, а тоа е да една постоечка сметка која што имаме на општина Штип, а тоа е фондација, да ја ставиме во функција, но таа фондација има одредени долгови кои што треба да ги затвориме и потоа таа фондација ќе биде во функција за да може солидарниот фонд да профункционира. Инаку, Штип е прва општина во регионот во која започна постапката за формирање на солидарен фонд. Првата седница, управниот одбор ја имаше во февруари годинава, а дел од него се новинари, советници, претставници на невладините организации и бизнис заедницата. Формирањето на солидарниот фонд е со цел општината во секој момент да има парични средства кои итно ќе бидат потребни пред се за лекување на граѓани.